Tura ne delovo januari. Ние патуваме низ Вселената со брзина од 107.000 км на час, тоа е 30 км во секоја секунда. Сетите се дека овој вселенски брод е всушност джиновска топка. Знаеме дека Земјата се врти околу својата оска. Како знаеме за тоа? Гледаме дека Сонцето наутро изгрева, се издига високо напладне и заоѓа навечер. Во ноќта гледаме дека месечината и звездите се однесуваат исто. Кога ја гледаме Земјата од Вселената, гледаме дека страната што е свртена од кај Сонцето е осветлена, додека другата страна е во мрак. За нас се тоа денот и ноќта. Нашиот поглед се менува со вртењето на Земјата. Ден е кога го гледаме Сонцето, а во ноќта го гледаме делот од небото кој не е изложен на сончевите зраци. Тогаш ги гледаме звездите и планетите. Нас всушност само ни се причинува дека Сонцето патува на небото. Тоа всушност не се движи. Нас така не изгледа затоа што се вртиме. Во ноќта ги гледаме месечината, планетите и звездите кои патуваат на небото. Всушност Земјата се врти додека патува низ Вселената. На 21 март ќе стигнеме во точката на рамноденица и тогаш ќе започне пролетта. Оваа слика не ги прикажува Земјата и Сонцето во вистински пропорции. Сонцето е многу поголемо од Земјата. Замислете го Сонцето како голема катедрала. Во однос на него, Земјата е како фудбалска топка и тоа 5 км оддалечена на периферијата на градот. Во истиот размер, најголемата планета Јупитер, голема е колку автомобил, на 30 км од градот. Најоддалечената планета Плутон е како тениско топче. Со орбита 200 км од Сонцето. Тој далечен роднина едва и да припаѓа во сончевата фамилија. Сите тие се џуџести во однос на Сонцето. Вкупната маса на сите планети илјадапати помала од Сончевата. Сончевиот систем всушност го сочинуваат Сонцето и неколку камчиња. Земјата е една од нив која 365 денови или 12 месеци годишно кружи околу Сонцето. Колку е планетата поблиску до Сонцето, побрзо се врти. Венера е поблиску до Сонцето од нас и е најсијената планета која ја гледаме некогаш наутро, а некогаш навечер. Таа го заобиколува Сонцето за 8 месеци. Меркур е уште поблиску до Сонцето и го заобиколува за помалку од 3 месеци. Не е лесно да се види Меркур, затоа што е многу близко до Сонцето. Меркур, Венера, а потоа како трет камен од Сонцето, ние. Уште подалеку од Сонцето е следната планета Марс. Малку е побавен од нас и кругот го прави за 2 години. Многу подалеку од Марс е Јупитер, најголемата планета која за 12 години ќе ја заокружи орбитата. Уште подалеку и побавен е Сатурн, 30 години за само една орбита. После Сатурн се Уран, Нептун и Плутон, на кој му треба 248 години да го заобиколи Сонцето. Меѓу звездите можеме да видиме 4 планети од нашата фамилија – Сатурн, Јупитер, Марс и Венера. Хороскопот ќе ви помогне да се ориентирате на ова патување. Хороскопот е земјениот пояс со созвездија. На него се созвездијата распоредени во сектори. Созвездијата се Јарец, Водолија, Риба, Овен, Бик, Близнаци, Рак, Лав, Девица, Вага, Шкорпија и Стрелец. Денес Земјата е овде. Сонцето е во линија со созвездијето Стрелец. Па се кажува дека Сонцето е во Стрелец.
За пар недели Земјата ќе продолжи да патува по својата орбита и Сонцето ќе биде во Јарец. Ноќе можеме да ги воочиме планетите со помош на созвездијата од хороскопот. Сатурн е понекогаш во линија со созвездијето Риба. Марс е во правец со Девица. Во јануари Сонцето е во Стрелец. По хороскопот тоа е Јарец. Ако сте родени во знакот на Јарец, значи дека Сонцето тој ден бил во Јарец, нели? Немојте да ги мешате астролошките знаци со астрономијата. Затоа што тие се засноваат на хороскопот од пред 2000 години. Од тогаш се се променило вака. Затоа што во текот на милениумите, земјината оска ја менува за косеност. На сончевата светлина и треба 8 минути да стигне до нас. Сонцето и планетите ни се многу близко, во соседството. Со светлината од звездите, работите стојат сосема поинако. Кога ќе погледнете на север, ја гледате големата мечка. Големата мечка ја сочинуваат 7 звезди. Замислете да ја гледате големата мечка некаде од Вселената. Оттаму ќе видиме дека тие 7 звезди се различно оддалечени. Светлината од тие звезди потекнува од различни векови. Една така изгледала во времето на нашиот дедо, а друга во времето на Александар Македонски. Светлината од разни векови ни ја дава сликата на големата мечка. Светлината од спиралната галаксија Андромеда тргнала на кај нас од пред 2 милиони години. Кога се уште немало ниту пештерски луѓе, светлината од звездите и галаксиите потекнува од разни епохи. Додека ги гледаме, ние патуваме низ времето, но кога ги посматраме планетите, ја гледаме сегашност. Сончевиот систем го гледаме таков каков што изгледа сега, а кога гледаме во звездите, гледаме во минатото.